Се подготвува ли терен за поскапување на млекото и млечните производи? Ова прашање се наметнува по најавите дека ќе се зголемат откупните цени од производителите од сегашните 16 и 22 на 18 и 25 денари за литар. Како и поради досегашните искуства, поскапувањата да паднат на товар на крајните потрошувачи, односно граѓаните. Инаку, од вкупно 14.000 фармери, дури 11.000 се мали или со по 10 крави, поради што не може да се натпреваруваат со големите фармери и да постигнат исплатливост на важечките цени. Со ставање во функција на правилникот за откуп на млеко, минималната цена за откуп ќе достигне од 18 до 25 денари. Инаку и годинава останува зголемувањето на субвенцијата за одгледување говеда, при што се прави промена во развојната категорија. Покрај тоа, за неколку плати се зголемува мерката за набавка на приплоден добиток, така што од ланските определени 14 милиони денари, годинава со програмата за рурален развој се зголемува на преку 90 милиони денари. Од ресорното министерство најавуваат дека отворено ќе се дискутира за цената на млекото и за пазарните можности.